Вработените се пригрупираат во помал број на канцеларии, се исклучуваат сите грејни системи, се инсталираат штедливи светилки. Ова се дел од мерките за штедење на струјата во комуналните предпријатија во земјава. Но според првиот човек на најголемото комунално предпријатие на истокот, Трајче Здравков, овие мерки минимално ќе ги намалат сметките за струја, кои во изминатите 8 месеци кај некој од нив зафаќаат 1/3 од месечните приходи. Решението може да биде како што поваравме прекратком и што прават некои наши околни соседи, значи дотација, односно субвенционирање на јавните предпријатија до одредена цена, над таа цена да се субвенционират од страна на државата, бидејќи некои држави од околината веќе тоа го прават за мали средни државни предпријатија. Пред се мора да се разговара, ако не е веќе касно на таа тема, за да се најде начин како јавните предпријатија во оваа енергетска криза ќе функционираат. Последната сметка за електрична енергија на Кочанското комунално предпријатие околу 13 милиони денари, колку што изнесува е месечниот приход од кој треба да се поделат плати, но и да се инвестира и санира во водоводни канализациони мрежи и да се собере сметот од доматинствата и фирмите. Според Здравков, решение за надминување на проблемот со трупање на долгови за струја се потребни веднаш. Едно од нив е и поставување на фотоволтаици на објектите. Мора да размислуваме за обновливи извори за енергија. Ние веќе сме во процедура за изработка на студија за да започнеме со таа процедура за фотоволтаици, но сето тоа е процес кој што ќе одземе подолг временски период, а на нас решение ни треба сега и веднаш. Комуналните предпријатија неколку месеци бараат средба со владините представници за да се слушнат нивните барања и проблеми, бидејќи дел од нив веќе се соочуваат и со сериозни проблеми во работењето. За сега нема да има рестрикции на водата и на собирањето на сметот.